Не, ќе ги даш. Демократскиот сојуз редовно секоја година организира акција за давање на крв. Значи, акцијата се одвива под мотото „Да спасиме живот“. Оваа година сѐ поголем број на сообраќајни незгоди се случуваат, пожари во кои што има настрадани лица при работа, значи има бројни несреќи, при што често пати животот на повредените зависи од тоа дали на време ќе добијат крв. Во таа насока, Демократскиот сојуз ја организира оваа акција. Ги повикуваме сите наши членови и симпатизери да се вклучат во оваа летна акција, која што ќе трае до крајот на месец август. Се надеваме дека овој пример ќе го следат и другите политички партии и дека голем број на граѓани ќе се вклучат во дарување на крв, бидејќи мотото е „Да спасиме живот“ и се надеваме дека оваа акција, вакви акции нема да има потреба, нема да има потреба од крв, но сепак несреќи се случуваат и дека во иднина сигурно дека ќе има потреба. Затоа ги повикувам сите граѓани да се вклучат во акцијата, бидејќи не знаеме кога на секој од нас ќе му затреба крв. Значи, јас сум дарител, преку 40 пати имам дадено крв. Сега даваме крв под мотото „Да спасиме живот човечки“. Значи, на денешнинава, особено во Македонија, сега има сообраќајки, има пожари во Македонија, значи, потребно е што повише да се вклучиме во акцијава и што повише да дадеме крв. Сега Демократскиот сојуз, членови, ги повикаме сите членови и симпатизери денес да се вклучат во акцијава, да дадеме што повише крв и да спасиме што повише човечки животи. Да, редовно се вклучувам во овие акции, инаку ние во Демократски сојуз, кога има потреба за организирање на вакви акции. Секако, како млада и здрава личност, секогаш дарувам крв и сакам да дарувам. И ги повикувам сите млади и здрави личности да даруваат крв и да спасат некој човечки живот, заради тоа што и во државава се случуваат и повеќе несреќи на млади луѓе, бидејќи водат активен живот.